Попод денот на македонските студенти го продолжуваме разговорот овој пат со тројца студенти од медицинскиот факултет или подочно од фармација. Со на таа тема ќе разговараме со најпрво со дамата секако Антонела Јанова, потоа Спасе Стојанов и Михаил Александров. Најпрво можеме да го започнеме разговорот со она што може и беше пресудно да го започнете студирањето на медицинскиот факултет или поточно еве ќе почнеме со Михаил. Михаил, која беше мотивацијата да студираш токму фармација? Епа мотивацијата беше се роди уште од многу одамна, уште во текот на средношколските денови кога се запишав и учев во средното медицинско училиште Јана Сандански на одсекот фармацевско-лабораторијски техничар. Од тогаш се запознав со основите на фармацијата. Ми даде мотив и поттик да продолжам да студирам со оваа наука, затоа што пред се сакам да се занимувам со пружењето на здравствена заштита и обувување на здравствена дејност во Република Македонија со цел подобрување на здравството. Бидејќи оваа професија е пред се хумана професија и сакам да пружам дел од моето знаење за подобар квалитет во здравствениот систем, како и за подобар здравствен живот во населението. Исто така, мотивацијата ми е да работам и се гледам во така наречените научно-истражувачки води, бидејќи сметам дека сум компетентен во некоја област да дадам придонес во научно-истражувачкиот развој на оваа наука. Така, вистина, тоа е интересно согледување на вашата идна професија. Оно по што медицинскиот факултет особено истакна, те многобројните активности кои што се организираат и во кои што студентите имаат можност не само да учествуваат, нели како присутни туку и да учествуваат директно во организацијата, па да зборуваме по-конкретно за тоа или порачно за активностите кои што ги имат организирани или кои што имат учествувано во рамките на факултетот, можеме да почнеме да се спаси. Така, значи оваа година за прв пат на нашиот факултет се одржи првиот интернационален студентски симпозиум, каде што ние студентите можевме да се вклучиме активно со нашите проекти, да ги презентираме дали со усна, дали со постер презентација. Можем да кажем дека ни беше голема чест и задоволство да организираме еден таков настан, а исто така можем да кажем дека ни беше предизвик, бидејќи сепак еден таков настан каде што учествува едно 600 студенти не е баш така лесно да се организира, но секако со помош на професорите, со помош на нашиот декан, со асистентите, се успеавме да го организираме овој настан. Се надевам дека во иднина ќе остане оваа традиција и понатаму следните генерации ќе продолжат да негуваат оваа традиција. Тоа е предност за нас студентите, бидејќи на тој начин всушност овој настан е всушност едно воведување во научно-истражувачката работа, односно ни помага како понатаму во нашата професионална професија да се вклучуваме во тие научно-истражувачки работи. Така, на овој настан предходеше конгресот кој што беше насловен Science Mix на таа тема, ќе ни каже ништо Антонија. Повед. Да, значи се започна со конгресот Science Mix кој што беше едно спојување на македонските со словенските студенти, беше потекнат од словенски организатори со кои што не споија нашите професори, професорот Бошњаковски на нашиот факултет и всушност ние не само што ги удостоивме со прошетки и словенските студенти, ние им покажавме дека ние всушност организиравме еден симпозиум на кој што учествува и наши професори со своји презентации. Имавме само устни презентации на тој симпозиум и на презентациите беа само од наши професори и асистенти, а студентите беа како пасивни слушатели, меѓутоа активно учествува и во организацијата и во запознавањето со студентите од Словенија. И беше навистина добро искуство и добар почеток и за нас студентите, а мислам и за едно понатамошно организирање на другите симпозиуми кои што се надеа. Така, навистина интересна организација и интересен настан во едно. Михаил, ќе продолжиме со тебе, ти ќе ни кажеш нешто за првиот, всушност за интернационалниот научен меѓународен симпозиум, повед. Тоа беше еден научен собир,
да, со меѓународно учество, кој што се одржа минатата година на 24 ноември. Тоа беше за прв пат организирано од страна на нас студентите, како за прв пат да се стекнеме со еден предизвик да организираме еден таков научен настан од научен калибр, со цел да ги обединиме знаењата како на нашите студенти, така и на студентите кои што ни доаѓа од страна. На симпозиумот учествува професори од страна, пред се од Италија, Хрватска, Словенија, Романија и учествува со устни презентации како тие професори, така и наши еминентни професори од нашиот факултет за медицински науки, од оддели фармација, дентална медицина и обшта медицина. Како што кажав, тоа беше како за прв пат еден огромен предизвик за нас да го склопиме сето тоа што треба да биде меѓународно признато некогаш, да се збори до ден денес, дека ние сме организирали еден прекрасен настан со спојување на дружење пред се и многу наука во сето тоа. Така, а сега, оно што е интересно, би се сконцентрирала на тоа, е дека, нели дорека Спаси и Михаил, вие сте се уште студенти, Антонила е веќе демонстратор, се извинам. На што се должи преземањето на ваквата функција на факултетот? Функцијата ми беше доделена од деканот и од професорката, која што е мој ментор денес на тој дел. Се должише, јас мислам, на просакот и на успехот кој што го постигнува во текот на моите студии и на сите тие активности во кои што јас бев вклучена и во кои што активно учествував и се трудев да ги направам најдобро што можам. Навистина една благодарност и до нив и една благодарна професија која што може да се додели на некој кој што само што дипломира. Така, во што го согледуваш предизвикот на тоа да се биде демонстратор на еден факултет? Па, бидејќи јас бев што току излезана од тие клупи, мене ми беше предизвик да можам на... Прво ми беше олеснување дека ми беа сите тие работи веќе се уште свежи за сето тоа знаење, јас што току имав научено и се трудам и денес на што е можно полесен и поедноставен начин им ги идоловам сите тие некои навистина сложени дисциплини на студентите со кои што се дружам во текот на вежбите. Така, да, оно што е интересно е дека имаш учествувано на многу меѓународни настани, па да споделиме детали околу тие настани на кои имаш учествувано. Јас имам, најпрво бев на Кипар, тоа беше една конференција, студентска конференција организирана од Cost Action, во која што представувавме некои работи кои што ние ги работевме на факултетот, како мојот беше како литературна преработка на одредена тема. Бев дел од Биокампот во Словенија, организиран од Лек Лјубљана, во кој што всушност учествувавме, се надпреварувавме, јас бев од тимот кој што го освои првото место. Тоа беше биокамп кој што траеше 3 дена. 3 дена бевме активно вклучени во проекти, во изработка на презентации пред целиот тој врв на Лек Лјубљана. Ние ги презентиравме нашите идеи во однос на една тема која што ни беше дадена од нив. И на крај учествував и во Италија исто така, Cost Action во Наполи, во која што бевме само пасивни слушатели, имаше конференција за лекови кои што таргетираат епигеном од еминентни професори кои што длабоко работат на таа тема, на Кембридж, на Оксфорд и на други светски реномирани универзитети. Така, навистина едно многу богато искуство, ти посакувам да имаш уште многу можности да учествуваш на такви настани. Освен овој, снимале можности сега како студенти и да имате пракса надвор од земјава, или поточно оно што е интересно е праксата во Русија, на која што Михаил ти присуствуваш и за која што можеш да ни кажеш нешто повеќе. Ние во месец јули, од 1 до 15 јули, бевме на летна пракса во Самара, Русија,
во Државниот медицински универзитет. Ние, јас и Андонела, бевме заедно, заедно со други студенти од, од дентална медицина, од обшта медицина, секој нели во своите, во своите одели. Пред се таму се запознавме, јас пак ќе кажам, имавме прекрасно дружење, значи студентите, нашите колеги од Русија многу топло не пречекаа, топло не испратија и многу, многу, многу научивме таму. Се стекнахме со многу искуство кое што овде немавме можност да го видиме. Видовме практични работи, организација која што овде ја нема, видовме едно по-различно гледање на работите во науката пред се. Во науката. Да, значи тоа беа огромни разлики кои овде ги нема, ние таму ги согледавме, направивме паралела и мислам дека тоа е едно огромно искуство со тие 15 дена кои што бевме таму. Так. Како што се запознавме со културите на, на Самара, со културите на Самара, така и со се продолбочивме малку во нашиот дел во фармацијата. Да, сега кој што не ли беше пример на цел на самата пракса, улично искуство од она што имав можност да го слушнам, така и покрај тоа што ли се случија веќе се остварија голем број на, на активности на настани, што е она што следува, што, што имате следно во, во план? Така, значи и понатаму планираме да ги организираме тие конгреси. Како што кажа, се надавам дека ќе остане таа традиција понатаму да се одржува на нашиот факултет. Се надеваме дека следните симпозиуми ќе бидат со поголема масовност, ќе доаѓат по професори и од странство, и исто така и овде во Македонија. Како за почеток, за првиот студентски симпозиум беше задоволително, беше секако што треба. Така со разговор со студентите секогаш не прашува дали ќе има и до година, еве и ние сакаме сега да се вклучиме, сакаме ние да, да излеземе дали со постер презентација, дали со усна презентација, секако. Се надевам дека како што минаат годините, така секогаш студентите ќе добиваат поголема храброст за да се нафатат и да се вклучат во, во тие проекти. Секако тука не се исклучува и научниот симпозиум на професорите, каде што имаме ние професори кои што работат и во Германија, во Америка, тука е и професорот Бошњаковски, нашиот декан исто така работи во Германија, така да се надевам сите тие работи, тие што ги изработуваат таму, што ги експериментираат, ќе дојдат на нас и на студентите, а исто така и на другите колеги да ги презентираат. Така, ви посакувам многу успех, особено вам двајцата во студирањето, од тебе, Антонила, секако во уште поголем напредок во професијата и ви благодарам многу што не достоите со ваквиот разговор. Истина, вас благодарам на поканата.